va. En una minuto. Respecta. La prima. Otra flangola. Lo dai te o chaifo. Uccetta. Uccetta go. Uccetta go come bola. Lo siamo stati ma lo sto e ti coso. Vai, muito. Значи јас си на јакио, ќе опробаме челенџо, една минута чучнев, бенч и дедлифт, исто како на Стрендворд што беше, само со 100 кила. Да биде поштено, да биде, знаеш. И за тебе челенџо важи вака. Наполу од твојата тежина, ова што ќе направиме ние со 100 кила, ако го направиш, браво за тебе. Може да не такнеш и да ќе Снима се. Ајде, фул реп. Да, фул реп. Ова е машки челендж, шо, например, во прилет нема никој. Така, то факт е дека нема никој. Да. Нема, нема. Има, ма, нема. Има, ма, тој сам си знае дека. Кажа ми е тешко, ми не кажа ми. Значи на 5 минути пошламе. 5 минути, 100 кила, склад, дедлифт, бенч. Шо да види, 100 кила, пошто сум 41, сега че болнам, а Джорджио е под 30, значи 10 репа е оправдано да ми бега. Ти ми броиш. Thank you.
Основни за секој вежба и бодибилдер. Камера, камерамена, изведба, јас и сега Джорджи.